Генералниот урбанистички план на град Скопје беше предвидена маркица за изградба на ново училиште. Јас како советник на град Скопје маркицата ја вратив во Генералниот урбанистички план. Во 2014 година, од кога ќе ја преземеме општината, ветувам ново училиште во Хром. За колку ученици? Во зависност од, првин треба да направиме анализа, во зависност од тоа населението, потребите од населението, бидејќи интензивно се гради, за да можеме да направиме вистинска сондажа за капацитетот на училиштето. Кажавте дека има и скршен вашите. Очигледно дека се во паника. Ние победуваме во прв круг, меѓутоа мораме да излеземе на терен да ги охрабриме луѓето и за да им кажеме дека победата е наша, само да издржат до избори.